Три години жителите на Делчевски град плаќаат вода, а живеат без вода. Како ле се живее? Дојде малку матна. Ни можеш да опереш, ни можеш да направиш јадење, ништо и никаде. Тоа сме хаос. Ни можеш да се опереш, ни можеш да се обареш, а ние сме на село. Стока чуваме. Тоа не може тоа така да биде. Тоа мора да се некако реши. А пролетска доди градоначалникот имаме состанок, он не лаеше дека ќе докара вода од општински водовод на нас, а они не са способни да докара едно трафо што е изгорено тука, да пуштат пумпата, едно трафо да го репарира, да пуштат пумпата. И нон-стоп не лажат, а ништо не е направено. Не е во ред, има договори, имаме со комуналното потпишани договори за таа вода. Ја плаќаме нормално како сите што ја плаќа. Незадоволството кај овие луѓе кулминира, бидејќи сега општината им гради канализација, а таложникот го лоцирале на десетина метри од пумпите за вода кои не работат поради дефект. Целата техничка вода што ќе се користи од водоводот е загадена од таложникот. Ќе биде загадена. Тоа е, значи, не е решливо, не е уопште изводливо. Тоа на најнеписмениот човек да се каже, значи, на 15 метра од бунарот да си направиш нужник, тоа е катастрофа невидена. Значи, шахте дека и наприја, како се, ке имаше вода. Влазеше огромна количина на вода у шахтите, така ли? Са кога ќе почне канализацијата во употреба да е, така ќе се одлива, сите подземни води ќе ни бидат загадени. Околу 200 жители се потпишале на петицијата за дислокација на таложникот од канализацијата и решавање на проблемот со водата и ја доставиле до општината. Вода нема да плаштаме и ќе блокираме. Не бе, ќе блокираме патот. Ќе блокираме меѓународниот пат. Ќе блокираме, ама нема друго што да правиме. Градоначалникот Шехтански денеска вината за недостигот на вода во селото ја префрли на жителите. Затоа што жители на село Град ја прекинуваат водата која што тече до каптажата од која што се снабдува селото. Така да, сепак ние не можеме да кажеме дека за се е крива општината. Ние сега, еве, настојуваме да се стави во функција пумпите, каде што трансформаторот во моментот не работи. Исто така, поради нешто што е поврзано со случување со приватен имот на нивни соселанец, ние ќе настојуваме и овој проблем да биде решен што поскоро. Во врска со таложникот за канализацијата, Шехтански тврди дека нема опасност од понирање на отпадните води, бидејќи станува збор за бетонска конструкција, а целиот проект го работеле стручни лица. Инаку проектот за канализацијата на село Град ја чини општината над 10 милиони денари.